Шарена диаспора за Македонија. Ќе гласам за Македонија во која младите имаат иднина, за Македонија која промовира демократски вредности и критичко размислување наместо партиски и лични интереси, за Македонија во која граѓаните нема да велат „имало и полошо“, туку „одиме кон подобро“. Ќе гласам за Македонија во која што владеењето на правото е над партиските интереси. Ќе гласам за Македонија која што негува толерантен дух кон сите различности во општеството. Ќе гласам за Македонија во која ќе се почитуваат честа и достоинството на секој нејзин граѓанин, без разлика на народност, пол, вера и убедувања. Ќе гласам за демократска Македонија. Ќе гласам за европска Македонија. Ќе гласам за Македонија ослободена од теророт на политизираната тајна полиција. На овие избори ќе гласам за слободна Македонија, за земја без партиски списоци, без прислушкување, без луѓе кои што понизно мора да одработуваат за едно парче леб. На овие избори ќе гласам и за просперитетна Македонија, за Македонија во која што има економска активност, која е отворена земја, која е инклузивна земја. На овие избори ќе гласам и за граѓански слободи, за луѓе кои што можат да се поврзуваат меѓу себе, за меѓуетничка толеранција. Ќе гласам за Македонија која што не ги дели своите граѓани на патриоти и предавници. Ќе гласам за Македонија што го вреднува и чува автентичното културно наследство, а не инвестира во проекти како Скопје 2014, кич во служба на политички интереси и економски малверзации. Ќе гласам за Македонија во која што луѓето можат слободно да се изразуваат и слободно да делуваат, без да се плашат од последици како што е губење на работното место. Ќе гласам затоа што верувам дека само со здружени сили можеме да се справиме со злоупотребите на власта. Ќе гласам затоа што во Ню Йорк Таймс сакам да читам за Македонија како демократска и просперитетна држава, а не земја на незадоволни граѓани со мали плати, загадени градови и главен град каде сѐ уште нема соодветна атмосферска канализација, но има еден куп кич споменици и квази барок. Ќе гласам за поинаква Македонија. За Македонија во која ќе видам насмеани лица, а не замислени луѓе со главите надолу. За Македонија, каде дебарманските астали се полни со душа, а не со духови. Шарена диаспора за Македонија.